Јавното предпријатие ИСАРО денеска започна акција за чистење и дезинфекција на контейнерите во градот. Станува збор за редовна акција која се спроведува секоја пролет. Започнавме вчера од населбата Автокоманда, денес продолжуваме во населбата 8 ноември, ќе продолжиме во Бавите, ќе продолжиме во Сењакот, ќе продолжиме во Пребек, ќе продолжиме во централното градско подрачје, во сите региони кои што ги има општина Штип. И комплетно ќе бидат исчистени подовите од ѓубре до најмала книжка, а исто така со самото тоа веднаш после ќе пристапиме кон дезинфекција на самите контейнери. Пред спроведувањето на акцијата се спроведе и детално чистење на контейнерите и платоата на кои самите се лоцирани. На ова акција и предходеше детално расчистување на џебовите и на платоата каде што ни се лоцирани контейнерите. Акцијата се врши координирано, значи во почетокот се врши празнење поединечно на секој контейнер, а потоа миење и на крај дезинфекција со прскање на специјално дезинфекциону средство. Инаку целта на акцијата е да се превземат превентивни мерки за одржување на комуналната хигиена, но и уништување на микробната флора која се развива во контейнерите и нивната непосредна околина.